За работа на коридорите 8 и 10 ке се плаќа до 70.000 денари, а за едно работно место има по тројца пријавени, велат од јавното предпријатие за државни патишта. Најавниот оглас кој беше објавен на 13 април 2023 година, до сега се пријавија вкупно 73 работници за 15 работни места за 28 извршители. Со оглед на тоа дека огласот е се уште активен, односно следи фазата на селекција на кандидатите, во моментот не може да дадеме дополнителни информации. Изјавија од јавното предпријатие. Поради тоа што се уште трае селекцијата на кандидатите, од јавното предпријатие не потенцираат дали планираат дополнителни огласи за вработување и колкумина од веќе вработените во предпријатието ќе работат на коридорите 8 и 10. Новите вработени во предпријатието ќе имаат основни плати од 29.866 денари до 70.052 денари, а ќе бидат вработени до завршувањето на проектот, односно до 22 јануари 2028 година. Овие плати се за 40 часов на работна недела. Највисоката основна плата од 70.052 денари се нуди за помошник на главниот координатор, а најниските плати од 29.866 денари се за двајца администратори и двајца возачи. Сепак, логично е да се предпостави дека доколку идно вработените ќе бидат ангажирани повеќе од 40 часа неделно, како што бараат Бехтел и Енка, дека платите ќе бидат далеку поголеми. Дали тоа ќе се случи е еден од најчесто споменуваните проблеми во врска со овој проект.